Почитувани, успешните економски политики на СДСМ даваат резултат, што е особено важно во време на глобална економска и енергетска криза за поддршка на животниот стандард на сите наши граѓани. Двојно ја зголемивме минималната плата од 8800 денари во времето на ВМРО ДПМН е до 18000 денари, а примената започнува со мартовската плата што ќе се исплати на почетокот на месец април. Дополнително на чекор сме до остварување на клучното изборно ветување за просечна плата од 30000 денари. Економските политики на СДСМ и владата што ја предводи даваат резултат. Со СДСМ платите растат многу брзо и значително дури и во криза. Платите растат во сите сектори. Тоа значи повеќе пари во семејните буџети на работниците, повеќе пари во семејниот буџет на граѓаните. Со најновото покачување на минималната плата, над 80000 работници ќе добијат по 3000 денари повеќе месечно со мартовската плата која се исплаќа во месец април. Покрај покачувањето на пензиите и платите, пример за тоа е и пакетот антикризни мерки од 400 милиони евра со кои им се помага на граѓаните, но и на компаниите. За време на ВМРО ДПМН минималната плата изнесуваше 8800 денари, а СДСМ за само 5 години ја зголеми на 18000 денари. Тоа јасно кажува кој се грижи за работниците и кој се грижи за својот народ. Ви благодарам.